како преку практични проекти да се подобри управувањето со заштитените подрачја. Со проектот на UNDP и Европската Унија и средства во висина од над 4 милиони евра, ќе се подобрува управувањето со заштитените подрачја во Македонија и ќе се поттикнува одржливото искористување на природните ресурси. Инвестирањето во заштитата на природата носи економски придобивки за општините, а точно во таа насока е и овај проект, беше истакнато на денешната втора инфосесија во Битола. Генерално, ова проект всушност е грантова шема. Идејата на проектот е да ги помогне заштитените подрачја, националните паркови, спомениците на природа и други подрачја кои што имаат висока природна, кои имаат високо природно богатство или историја во Македонија. И целта е да се направат подршка финансиска во насока на управување, меѓутоа и дели во инфраструктура. Целта е, како што кажав, се националните паркови, онаму кај што има управувач или некој што управува со тие заштитени подрачја, целта е да ја подигне капацитетите на заштитените подрачја и, всушност, да се создаде можност за поголема одржливост на самите заштитени подрачја. Очекувањата се дека НВО и локалните заедници ќе прават партнерства кои ќе помогнат не само да се зачува природата, туку истовремено да се генерираат средства за локалните заедници, кои ќе го подобрат животот во близина на заштитените подрачја. Во имплементација на проектот, подобрување на управувањето со заштитените подрачја, партнери и Министерството за животна средина и просторно планирање. За заштита на природа треба да се инвестира во континуитет. Владата на Република Македонија инвестира, но секако дека се потребни дополнителни средства, се со цел еден од нашите цели е пристапувањето на Европската унија, толку така Европската унија помага за овие заштитени подрачја повеќе за заштита, се со цел да ги исполниме оние европски критериуми кои што се потребни за да пристапиме кон Европската унија. Самите заштитени подрачја ќе ги предложат оние мерки кои што сметаат дека се најзгодни во насока на конзервација на природата, привлекување на што повеќе туристи, создавање на поголема одржливост, финансиска поддршка и во насока на едукација на населението за самата важност на заштитеното подрачје. Во рамките на овој проект предвидено е да се доделат 20 грантови во наредните две години, кои ќе бидат искористени како за развиените и етаблирани заштитени подрачја, како на пример националните паркови Пелистер, Галичица и Маврово, така и за помалку развиените заштитени подрачја.